Време е да излеземе повторно на терен, поточно да позборуваме и да реализираме уште една тема заедно со Вања, особено тема добродојдена за бремените жени или за оние кои што ја планираат својата бременост. Знаеме колку е важна психофизичката подготовка и исто така колку е важна поддршката. Како бременоста да помине во најдобар ред и се разбира секоја бремена жена да се чувствува сигурна и безбедна. Затоа ќе имаме можност да слушнеме како функционира школата за психофизичка подготовка на бремени жени на гинекологија за акушерство и се разбира она кое што Вања во продолжение ќе ни го сподели со својата соговорничка, па верувам дека веќе подготвена. Вања, добро утро уште еднаш. Добро утро, Ивана, уште еднаш и за тебе и вторутрински поздрав за денеска до нашите гледачи кои ќе ги информираме за тоа како функционира школата за психофизичка подготовка на бремени жени при клиниката за гинекологија и акушерство во Скопје. Дел од тимот е акушерката Тања Трајковска, која што е всушност и наша соговорничка денеска. Добро утро и ви благодарам што ги отворивте вашите врати за нашата екипа ова утро, за да може оваа тема да ја доближиме до нашите гледачи, па кога станува збор за оваа школа, колку трудници досега ја посетили и колку време траат часовите? Пред се благодарам на Телма телевизија за облежување на еден момент од животот на жената кој што е многу важен, тоа е раѓањето на нејзиното дете. И добро утро до гледачите на Телма телевизија. Што се однесува до бројките кои што можеме да кажеме дека 70 пара, велам парови, затоа што тука се и таткото, и мајката, и трудницата, и низиот партнер или сопруг, кои што ја имаат посетена оваа школа од октомври 2025, од кога е ревитализирана или рестартирана школата со нови протоколи, и кои што се базирани на медицина, базирани на докази. Исто така велам парови, што сме многу среќни, бидејќи свеста за заедничко родителство во нашата држава се повеќе се зголемува, што е многу добро. Младите заедно учествуваат не само во текот на бременоста, породувањето, но и во грижата за новороденчето после породувањето. Зашто најчесто покажуваат љубопитност и дали имаат некакви стравови бремените жени кои што се најчести кај нив? Што покажува искуството? Да, секако стравовите се присутни, како и кај секој нормален човек. Нели прво е дали бременоста ќе помине во ред. Дали ќе биде се во текот на породувањето. Најмногу што се плашат жените е од болката, дали ќе може да издржат болката. Се плашат од ненадени интервенции, а секако имаат многу прашалници околу негата за бебето, дали ќе имаат доволно млеко, какви се позициите за доење, дали како ќе се снајдат и едно што е многу вака интересно, како они ќе го допрат тоа мало суштество без да го скршат, нели? Тоа во главите на сите луѓе се врти секогаш. А што се однесува до физичкиот аспект на часовите кои што тука се спроведуваат, какви вежби всушност реализирате и дали тоа се заеднички вежби меѓу жените и нивните партнери? Вежбите се, всушност прво посветуваме внимание на тоа што се случува во организмот на жената во текот на бременоста, да жената го запознае непознатото, што се случува во нејзиниот организам. После тоа што се случува во текот на породувањето, а пред тоа правиме мали физички вежби кои што треба да ги улеснат тегобите кои што ги носи особено третиот триместар од бременоста, тежината од самиот плод, плодовата вода, постилката кои што представуваат тежина и за грбот, нели за кичмата на жената, нозете исто така. Некогаш и мажите сакаат да учествуваат во тие вежби, не за да они вежбаат, туку за да може со сопругите заедно дома, после тоа да ги вежбаат истите вежби, да им бидат поддршка во текот на вежбањето. После тоа обрнуваме внимание на самото породување, моментот на породување, позициите кои што жената може да ги завземе во текот на контракциите за да си ги улесни болките. Користиме овие пилате стопки кои што нели нормално им помагаат на жените во држањето на рамнотежата, но и во текот на породувањето љулењето, нели како брановите помагаат во спуштањето на плодот нели полесно надоле, а исправувањето на болките во кичмата кои што се појавуваат. И последните часови се посветени на новороден
младенчето. Сите ние се посветуваме на поrodувањето, но најголемата борба е ден потоа. Што после тоа? Позиции за доење и нормално си како користиме нагледни средства со кои што родителите може активно да учествуваат во бањањето, во пресоблекувањето и се оно што им е непознато да го научат додека се тука. Значи може да заклучиме дека мајките ги подготвувате не само за чинот на породување, туку и за она што следува по него. Освен вас како акушерка, кој друг е дел од тимот? Какви професионалци се дел од овој тим? Часовите се одвиваат во текот на целиот месец, значи еднаш неделно паровите кои што доаѓаат заедно го посетуваат оваа просторија и работат со акушерките кои што разговараат со нив на различни теми кои што пред се сакаме тоа да е интерактивно, да е нивните прашања да ги одговориме, нивните желби да ги слушаме, а на крајот има трибина каде што присуствуваат анестезиолог, гинеколог и педијатар, каде што сите тие може заедно да поставуваат прашања кои што ги интересираат за породувањето, за безболното породување, значи епидуралната аналгезија анестезиологот и се околу негата и вакцинациите на новороденото педијатарот. А од која гестацијска недела може жената да се приклучи на оваа школа и на кој начин? Најидеално е 32-та гестацијска недела, затоа што тогаш се сите оние тагуби кои што се во почетокот на бременоста надминати. 32-та недела некако е блиску до терминот, а сепак е доволно далеку за да може да останат свежи оние сите стекнати знаења овдека. Може на телефонски број 078 485 335, тој е телефонскиот број каде што нашата главна сестра ги прави групите и ги формира, ги запишува трудниците кои што се заинтересирани за овие часови. Така, ви благодарам за одвоеното време за овој разговор и на самиот крај јас би ве замолила да упатите една охрабрувачка порака до сите жени кои што доправа треба да се остварат во најубавата животна улога, а тоа е мајчинството, несомнено. Би сакала на сите да им кажам, немојте да се плашите. Ние сме тука, значи гинеколозите, акушерките на оваа клиника се тука да одат заедно со вас чекор по чекор низ целата ваша бременост, секако и низ породувањето и оние првите денови со вашето новороденче. Повелете, дојдете, посетете не, заедно ќе се справуваме со сите тегуби со кои што треба да се справиме и заедно ќе го добиеме на најубавиот момент во вашиот живот, тоа е раѓањето на бебето. Ви благодарам уште еднаш. Овде некаде ќе го заокружиме нашето второ линковско вклучување за денеска, кое што навистина верувам дека беше охрабрувачко за сите оние кои што доправа во раце треба да го земат своето бебе. Ти благодарам, Вања, за ова вклучување, навистина интересен и информативен разговор со доволно информации, токму во живо од Универзитетската клиника за гинекологија и акушерство, за сите бремени жени, за важноста на психофизичката подготовка.